Стадион. Емисија за вашата вистина. Добар ден за Огнен Вангелов. Огнен, дали се слушаме? Добар ден, јас се слушам. Добар ден за вас и вашите слушатели. Дали ме слушате? Огнен Вангелов, новиот член на комисијата. Ајде, да расчистиме тоа така? Како го поканија Вангелов. Е, заради тоа и ве поканивме да објасните, затоа што се појавија најразлични информации, те конспиративни теории. Повели Вангелов. Да, видете, мислам, многу е едноставна работата. Еден член од комисијата своевремено се откажал поради лични причини. Председателот на македонскиот дел од комисијата, Драги Георгиев, ме повика и ме праша дали би сакал да помогнам во работата на таа комисија. Се согласив и тоа е целата приказна околу моето учество во комисијата. Вангелов, моментално сте во Скопје, во Македонија, инаку постојано сте во Кингстон, во Канада. Да, последниве 7 години сум во Канада, каде што работев докторски студии, докторирав и потоа продолжив да работам на универзитетот во истражувачки центар и како предавач. Специјалност или субспецијалност е национализмот. Да. Важи ли се уште тоа? Значи да појаснам, сите национализми се трагични. Или како беше, национализмот е последното прибежиште за битангите и за нерани мајковците? Вака сега. Јас не сум историчар, но тоа е мултидисциплинарна комисија. Мојата специјалност е во политички науки, попрецизно компаративна политика, и во област на компаративна политика работам истражувања од теории на национализам и нации, создавање нации. Меѓу другото. Ало, ме слушате? Да, ве слушам. Ба, ве прашав дали важи и во денешно време тоа што го кажав за национализмот, дека е последно прибежиште за сите нерани мајковци. Особено политичари кои што нема што да кажат, па секогаш го употребуваат национализмот. Знаете зашто ја прашувам? Затоа што модерните трендови велат се повеќе не на глобализмот, наспроти некој суверенизам, наплив на национализам, короната, меѓу другите лоши работи, и тоа го прави. А видете, сега има популярни концепции сваќања за тоа што е национализам, има и научни концепции за тоа што е национализам и како се манифестира. Има повеќе тенденции моментално во светот, меѓутоа една од доминантните тенденции е консолидирање на така наречениот ексклузивистички или исклучив национализам, кој станува доминантна идеологија во повеќе средини. Тоа не може да се скрие како факт, веќе очигледно. Низ Европа, Соединетите Држави, така натаму. Е, сега, зависи кој како гледа на национализмот. За некого национализмот е патриотизам, за друг национализмот има негативни конотации. Така. Каде е границата? Па, според теориите на национализмот, границите се во однос на тоа кој е вклучен во демократските обштества. Така. Ако се работи за општество кое се декларира како демократско, а се заснова на исклучивост, односно на доминација на одредена група, етничка група или социјална група и така натаму, тогаш тој национализам или таквиот тип национализам ќе се свати во негативна конотација. Потоа има така наречен граѓански национализам, кој се заснува на вклучување на сите актери во едно општество, во едно демократско општество. Бидејќи сега во денешниот свет, посебно во Европа и во западниот свет, сите општества се стремат кон тоа да ги зацврстат демократските владеења или да станат подемократски од колку што биле. Односот кон национализмот во тој аспект е многу важен. И како ќе се постави соодветното општество кон прашањата од национален карактер? Национализмот игра пресудна улога и во овие
разговори, преговори, на линија Македонија-Бугарија, кој е првиот печаток на Вангелов? Видете, јас до сега имало 10 средби, имаше 10 средби, ова е моето прво учество, значи минатата недела, четвртокот и петокот. Така што се уште е рано да, за впечатоци, меѓутоа можам да кажам дека дискусиите се вжештени прилично и ние ги дискутираме тие работи отворено. Значи нема тука да кажам, нема тука Може едно прашање? Да, може... Во однос на тоа кои се нашите позиции по дадените прашања. Бугајски сега да ја праша нешто. Ние не се познаваме, но до некаде сме колеги. Ја не знам дали ја следите работата на комисијата. Веројатно ќе се судрите со едно од клучните прашања, а тоа е тврдењето на... Па ја член на комисијата од скоро, да речеме, е... Младена пред десетата значи, средба е назначен како член на комисија. Да. Така, значи имаме состојба во која бугарската страна тврди за нас дека сме нација која настанала по вештачки пат, а они се нација кои настанале по природен пат. Постои ли такво нешто во светската наука или пракса на класификација на тие процеси на станување на нации, на вештачки и природни нации? Апсолутно не. Нашите позиции тука како комисија се кристално јасни и ние не ги прифаќаме таквите постулати на разговор. Но дали бугарите имаат минимален сенс или слух за овие модерни трендови во светската наука? Секако дека има доста научници од Бугарија кои работат во самата Бугарија и надворнис светските универзитети кои... Не мислам конкретно на уијето од комисијата. ...соцема добро работат во однос на овие теми. Сега ме прашувате... Имаше 50 на научници кои објавија различни ставови од оние официјалните на комисијата или на владата на Бугарија. Така, да. Но јас ве прашувам за оние кои се ваши колеги во комисијата. Вие да сега јас да ратифицирам, меѓутоа ќе не би цитирам Каракачанов, ја ќе ви најдам уште 100 поединци од бугарскиот дел од комисијата бидејќи тие се значени, се назначени од бугарската страна. А тука ние не можеме многу да, како да кажам, не можеме многу да избираме со кој разговараме. Не мисле вие да избирате. Дали имаат слух за аргументите на современата наука? Членовите на оваа комисија се. Да, апсолутно. Па, би рекол дека генерално, ајде да речам во дечките членови на тој дел од комисијата, немаат баш слух за таквите. Немаат. Очекував да биде така. Беше станува збор со луѓе чии кариери се изградени во болшевизмот, они се робови на старите безбедностни структури на Бугарија и на СССР. Да не ги налутиме, да не ги навредиме, и... па да прекинеме. Добро, јас ги навредувам, не вие, и си опрезам одговорността на себе, и очекував дека они нема слух за современата наука, и толку тука лежи проблемот. Нас би молам само дека не се работи само за современа наука. Мислам, не се работи за наука која е продуцирана, да речеме, последните 10-15 години. Туку се работи за наука која се продуцира уште од средината на 20-тиот век. Во социјалните науки тоа веќе важи за дел од класичната теорија за национализмот. Значи, не се работи за нешто сосема ново кое сега треба наеднаш да го извадиме на површина. Туку се работи за познати исследувања и работа врз емпириски истражувања за тоа како се создавале нациите. Кога они сметаат дека е почеток на бугарската нација? Кој период? Добро, може би за тоа не е запознен се уште. Не ве слушнав.
Не, много интересно тоа. Кога бугарите сметаат дека започнало формирањето на нивната нација? Според она што мене ми е познато, и сега тука малку ќе се оградам од класифицирање на историографија, бидејќи во самата бугарска наука постојат повеќе типови историографија, нели? Затоа ќе зборам повеќе за национален наратив, расказ, она што представува популаризирање на националната идеја во самата држава Бугарија. Според она што мене ми е познато, се прави континуитет на бугарски народ уште од времето на Средниот век, односно од времето на Првото бугарско царство. Значи, од тој аспект, бугарскиот национален расказ се темели на етнички континуитет на бугарски народ, кој потоа прераснува нација уште од Средниот век па до ден ден. Тоа е и суштината на база на која никогаш нема се разбериме. Ке зборуваме бугарски за тоа подоста. Вангелов, уште некој прашања. Татковци и синови, веднаш товарот на Атанас Вангелов товар. Не мора да е товар тоа, меѓутоа е бугарската страна имаше доста остри коментари за вашиот татков. А овде е син на... Да, Атанас Вангелов, не, да. Знам. Познат писател, дипломат, професор. Не и веднаш почна со југокомунистички, југоносталгичен представник. Меѓутоа, имаше еден одговор од страна на вашиот татко, дека се плашат бугарите затоа што вие можете да бидете со вашето знаење опасност за тоа они што го прават. Видете, јас сум заминат на во странство за надградување на своето образование од оваа држава уште одамна. Значи, тоа што мојот татко се занимава со слични теми, меѓу другото, тоа нема никаква врска со мојата работа. Мојата работа е во социолошки и политички науки. Сега нормално дека оние што сметат дека ќе пречам во таа комисија на некој начин, ќе наоѓаат причини и начини да дисквалификуваат на еден или друг начин. Меѓутоа, мене тоа воопшто не ме застига. Ајде, ве прашам, работевте и во меѓународната кризна група, која беше тука конфликтот. Че можам да кажам дека имате искуство за решавање на кризни ситуации и за однесување. Па да, тоа беше еден краток период пред моето заминување на магистерски студии во Соединетите држави. Работев со господинот Джозеф, кој беше представник на меѓународната кризна група тука во Скопје. Ние до ден денеска комуницираме, објавуваме заеднички текстови, анализи и така натаму, така што тоа не е никаква тајна. Тоа е тоа едно драгоцено, богато искуство од тоа време, можам да кажам. Тоа е. Да ве прашам и за една своевидна полемика. Денко Малески, професорот, беше првиот кој што така по-објективно, по-храбро настапи, зборувајќи за македонската историја, апропо бугарскиот пристап. Така. И заради тоа најде на многу налутени поединци, на гневни реакции. Вие и со него одвреени тези полемизиравте. Може за тоа кратко нешто да кажете? Па видете, историчарите дискутираат за конкретни личности, настани, биографии и контексти. Мојот проблем со тезите на професорот Малески беше проектирање на одреден настан или да речеме одредена еве како што имаше тој напишано одредена дескрипција на настан од странски печат како една општа состојба на населението во тоа време. Разбирате, според мене тешко е да се каже дека
postoji nekakva nacionalna konsolidacija na бугарски identitet, конкретно на 19-ти, почетокот на 20-ти век на територијата на Македонија. Поради повеќе причини. Јас порев со делот тие тези, дека многу е тешко да се тврди дека веќе се работи за еден народ со јасна самосвест и национална ориентација, конкретно на 19-тиот и 20-тиот век во Бугарија и Македонија, и дека тргнувајќи од тие постулати, не можеме ние да бараме решение за идентитетскиот конфликт, е да го наречеме меѓу денешен, меѓу Македонија и Бугарија. И за тоа напишав, се разбира, текст беше објавен во неколку медиуми. Вангелов, ја почувствувате атмосферата, присутувавте на еден состанок, ви ги дадоа материјалите до сега, како е договорено, што е договорено. Ако може на ексклузивна информација, ако не е, ви е забрането да кажете. Добро, ако не, кажете ме ги очекувањата. Според се тоа што до сега го знаете, го почувствувавте, какви се вашите очекувања? Видете, ние, да речеме, дискутираме за конкретни, кога дискутираме за подобрување на учебниците и македонските, но и бугарските, зборуваме за конкретни прашања, или се согласуваме околу некои точки, или не се согласуваме. Значи, тие дискусии ќе продолжат, не значи дека ќе се согласиме околу се, но ние настојуваме да најдеме решение кое ќе биде на линија на зачување на македонскиот идентитет и интереси и начин на кој ќе може двата народа да се ситуираат и да се најдат во одреден наратив. Работиме на такви усогласувања, тоа е процес што ќе трае. Тука не може да се дадат предвидувања колку тоа ќе трае, дали ќе дојдеме до некакви решенија и така натаму, но постои добра волја од наша страна и сите членови од нашиот дел од комисијата параат начин да се дојде до некакви решенија кои ќе бидат на линија на современата наука, се разбира, не надвор од неа. Ај само со ова да завршам. Во Канада сте, Соединените Американски држави, таму се го владеете и тоа. Како ги решаваат таму тие историски проблеми? Затоа што очигледно би требало да ги имаат или не се замараат. Например, британците и американците околу војните што ги воделе, ме разбирате? Не, околу Джордж Вашингтон. И околу Джордж Вашингтон. Тоа воопшто не представува таму и не се ни сеќавам дали историски некогаш представувало проблем на билатерални односи меѓу државите. Тоа постои како дискурс меѓу луѓето, како митови, како популарен дискурс, како дури како вицови и така натаму, кои како канаѓаните, односно британците пред создавањето на канадската држава ја освоиле белата куќа, ја запалили и така натаму, и тоа представа некаков чин на гордост на денешна Канада, меѓутоа тоа се, како да кажам, популарни наративи воопшто немаат никакво влијание во односот на државите или во односот па на интелектуалците или па на научниците меѓу двете држави. Луѓето се занимаваат со истражувања конкретни теми, тоа воопшто не е прашање на државата и така функционира тоа. Благодарам. Стадион. Емисија за вашата вистина.